За овие црни листи, ја имам свој став. Сметам дека треба секое ставање на црна листа, дека треба кај нас да биде задолжително отварање на истрага. Бидејќи само ставањето на црна листа само по себе не значи ништо освен забрана за влез во САД. Дополнително, оваа црна листа на која што е ставен сега Артан Груби и судијата Енвер Беџети, мислам дека не произведува правни дејствија во смисла на блокирање на сметки, забрана за патување, не знам, на други места, ставање црни печати у пасош. Тој тип на листа е она кога ти стават на Treasury Department. Да. Тогаш ти блокираат сметки, ти банираат и свифтови и така натака и така натака. Треба за сите да се отвори истрага. Мое мислење е дека сите овие што се ставени на листа, барем тие што се чувствуваат дека се неправедно ставени на листа, ако има такви, би требало самите да повикаат да бидат истражени, да докажат дали е тоа ставени се со основа или не. Јас сум само против тоа ако се ставени на црна листа да им се забрани учество во јавен живот и она. Сепак е прекршување на устав, повидување или погледиште на друга држава, на трета држава да одземаш граѓански права. Со тоа не се согласувам. Но дека треба да има задолжителна истрага, мислам дека тоа би било исправно и би требало сите наоди да се достават во функција и да се проверат.